Изградбата на регионалната санитарна депонија треба да го реши проблемот со прибирањето на сметот и во источниот и во североисточниот регион. Завршени се двата подготвителни проекти за набавка на опрема и прибирање на отпад. Од наредниот месец стартува тендерската постапка. Во текот на мај, јуни месец ќе се распиши тендер за двата завршени проекти, набавка на опрема за собирање и транспорт на отпад, кој што проект има буџет од 4,5 милиони евра, и исто така ќе се распиши тендер за проектот за отворање на несоодветните комунални депонии и дивите депонии во двата региони, и овој проект има буџет од 9,1 милиони евра. Според планот, техничките служби во источниот и североисточниот регион треба да прераснат во регионални центри за управување со отпад. Сега, на пример, е во тек проект за техничка поддршка на стручните служби во двата региони, стручните служби за управување со отпад, кои подоцна ќе преминат во регионални центри и некои други проекти, значи. Во ова тековниот проект, тоа е студијата за изводливост, во која што спаѓаат студија за оценка на влијание врз животна средина, студија трошоци и придобивки за интегрирано управување со отпад во источен плански регион. Кај неа во овој проект скоро сите резултати ни се готови, излезните резултати за проектот, физибилити студијата е готова, основната техничка документација за сите шест претоварни станици, како и за регионалната депонија, таа е во завршна фаза. Според сите еколошки анализи кои ги исполнуваат европските директиви, како најпогодна локација за изградба на регионална санитарна депонија, засега останува сѐ уште локацијата кај селата Мечкуевци и Арбашанци во општина Свети Николе.